Со доделување на наградите на најдобрите со празничен концерт «Нокс Протилинден», синоќа во Битола заврши 46-то издание на Фестивалот на народни песни и игри и Линденски денови. На свеченото затворање, директорот на Битолскиот центар за култура Борче Димитровски истакна дека 4-дневниот културен настан секоја година е средба на традициите и влюбениците на фолклорот од Македонија и светот. Задоволството е големо, бидејќи сега задна се веќе навистина успешно издание на фестивалот. Може би нескромно звучи, премногу самоуверено, но реакциите на публиката, исполнетите фестивалски сцени, буквално до последното место го говорат токму тоа. Денес имавме магична ноќ во Хераклеја, ноќ каде што се сретна многу традиции, традициите на Мексико, на Шпанија, на Северен Кипар, на Бугарија и на крај на нашата навистина богата фолклорна традиција. Со одлука на стручното жири за најуспешна група која на фестивалот во Битола презентираше традиционална музика и игра е прогласен фолклорниот ансамбл Китка од Истибања. За најуспешна група која презентираше староградска музика и игра прогласени се членовите на Кут Далги од Охрид. За најуспешна вокална изведба награда доби Кут Вера Јоцич од Македонска Каменица. Додека со одлука на стручното жири за најуспешен автор што подготвил сценска адаптација прогласен е Валентин Соклевски од Битола за сценската адаптација Охридски староградски игри во изведба на Кутилинден Битола. Наградата секогаш значи многу. Наградата представува еден подстрек за понатамошна работа, меѓутоа оваа награда не е само моја. Оваа награда е и на членовите на културно-уметничкото друштво Илинден од Битола, односно групата ветерани, кои што еве веќе 2 години активно работаат. И заедно решивме да ја подготвиме таа сценска адаптација на Охридски староградски игри и мислам дека е наградата на сите. Во чест на наградените, во античкиот локалитет Хераклеја, групата Фонтана и пејачи од македонската фолк сцена приредија концерт на македонски народни песни на тема «Нокс Протилинден».